Новиот второлигаш Камиони продолжува со екипирањето на ростерот за новата натпреварувачка сезона, во која што дебитантот во второлигашкото друштво ќе атакува на што повисок пласман, а за таа цел и промовира квалитетни засилувања. Последно промовирано име во редовите на Камиони е 31-годишниот Арсим Лемалари, кој што доаѓа од екипата на Шкендија Рачиново, екипа со која што избори пласман од втората во првата македонска фудбалска лига. Инаку, новото засилување на Камиони претходно настапуваше и за БЕСА од Добар Дол, Силекс Скопје, Еуромилк од Горно Лисиче, а пак меѓународна кариера градеше за неколку клубови од Турција. Второлигашот Детонит Плачковица од Радовиш остана без еден од најдобрите играчи во своите редови од претходната сезона. Сашо Дуков си замина од Детонит Плачковица и кариерата ќе ја продолжи во нова средина. Се работи за 31-годишен напаѓач кој минатата сезона беше најдобар стрелец за Детонит Плачковица со постигнати 14 погодоци, а Дуков и во минатите сезони важи за еден од најдобрите стрелци во втората македонска фудбалска лига. Низ својата кариера беше дел од Тиквеш, ОФК Београд, Пелистер Кожух, Напредок, Вардар Неготино, Росоман, САСА, Силекс Охрид и последно Детонит Плачковица. Во следниот период ќе биде познато каде Дуков ќе ја продолжи својата богата кариера. Помина во трета лига, исто ќе стигна како шампион, а потоа и во баражот е соволда Преспа со убедливи 3:0 и дојде до втора лига, односно во камбек по неколку сезони. Столески, кој што